Македонската јавност брои за виралното видео на Елена Ѓорговска, гостинка на популарната рубрика „Колку чини твојот аутфит“, во кој нејзиниот изглед се проценува на дури 50.000 евра. Додека некои се восхитуваат, многумина не останаа рамнодушни. Меѓу нив е и Мија Костова, која со силна и остра порака на социјалните мрежи ја осуди обсесијата на народот со скапи модни додатоци, додека вистинските трагедии паѓаат во заборав. Во нејзината објава Мија остро реагира. „Двојното убиство и самоубиство заминаа во заборав, а го покри веста за ташната и Картие саатот на Елена, за кој се дискутира дали е 5000 или 30.000 евра, дали тие пари требало Елена да ги пренасочи на добротворни цели и крајно, како ги има заработено.“ Таа додава: „Тоа е сè што треба да знаете за природата на овој народ. Шанел ташна покри трагедија, Картие саат покри илјадници постови за психопат кој живеел меѓу нас. Размислете.“